Односите меѓу двете земји не се само од егзистенцијално значење, туку се и решавачки за нашата европска иднина. Истите се поедноставни отколку што ние некогаш знаеме да ги искомплицираме, рече албанскиот претседател Илир Мета по средбата со македонскиот претседател Ѓорѓе Иванов. Мета, кој престојува во официјална посета на земјава, вели дека двете земји можат да бидат пример за соработка во целиот регион. Со големо задоволство констатираше дека албанскиот фактор во земјава е ориентиран кон стабилност, соживот и евроатлантска интеграција. Dhe të shënojë progres dukshëm për anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Këtë drejtim shpresojmë edhe inkurajojmë dialogun për të kapërcyer çështjet që janë bërë pengesë deri tani, sepse Maqedonia anëtare e NATO-s është një sukses jo vetëm për Maqedoninë, po për të gjithë rajonin tonë, për sigurinë e rajonit tonë në këtë kohë plot me presione. Претседателот Иванов рече дека иако патот кон НАТО го почнавме со Албанија, сега од неа се очекува да ѝ помогне и да ја повлече Македонија во алијансата. Истакна дека она што најмногу ги поврзува двете земји се Македонците во Албанија и Албанците во Македонија. На прашањето дали го поддржува законот за јазиците чија прва фаза помина и дали ќе го потпише декретот ако помине втората, Иванов со одговор. Со огромно внимание ја следиме дебатата за спомнатиот закон и собраниската дебата која се одвиваше. И јас и мојот кабинет. Во кабинетот веќе имаме огромен број пристигнати и експертски мислења и од стручната јавност, така што кога ќе биде доставен законот до мене, тогаш ја ќе се произнесам по него и тоа мора да биде во согласност со уставот и државните интереси. Гостинот од Албанија не сакаше да ја коментира конкретната пресуда за случајот Диво населје, во која беа осудени 33 лица. Mund të ndërhyj në çështje konkrete, të cilat kanë të bëjnë me funksionimin e drejtësisë dhe të ligjit në Maqedoni, por shpresoj, dëshiroj dhe inkurajoj që fazat e tjera të këtij procesi gjykimi të jenë sa më transparente dhe sipas gjithë standardeve europiane. Dhe shpresoj që dhe autoritetet e Maqedonisë, në mënyrë të veçantë ato gjyqësore, do të jenë të interesuar për të demonstruar standarde europiane, përderisa anëtarësimi në BE dhe NATO është një qëllim i përcaktuar i Maqedonisë. Мета истакна дека е особено горд на македонското малцинство во Албанија и, како што рече, на нивните исклучителни вредности. Двајцата претседатели разговарале и за начините на зголемување на трговската размена меѓу двете земји, за можната инфраструктурна и енергетска соработка, а било разговарано и за регионални прашања и влијанието на глобализацијата врз регионот.